За година и пол на 300 граѓани од Штип побарале бесплатна правна помош. Организацијата ЕХО е овластено сдружение на Исток за давање на предходно правна помош и е дел од системот за бесплатна правна помош. Право да користат бесплатна правна помош имаат само одредени категории и тоа лица во социјален ризик и самохрани родители, кои ќе се надополнат со новите измени на законот. Проблемите на граѓаните се најразлични, од семејни до судски спорови. Најчесто граѓаните бараат помош за остварување на и заштита на своите права во судски управни постапки, за заштита на жртви од семено насилство, заштита на и остварување права на деца, имотно правни спорови, исто така и остварување права од социјална заштита. Тоа се најчестите прашања за кои што граѓаните бараат совет. Преку работилници и обуки ќе се зајакнуваат капацитетите на Сдруженијата за подобрување на системот за бесплатна правна помош. Да се зајакнат нивните капацитети, нивните вештини со цел подобар пристап кон граѓаните за добивање на предходна правна помош, односно бесплатен правен совет, консултација и пополнување на барање за самата бесплатна правна помош. Целта на проектот понатаму е и оценување на постојниот систем на законот за бесплатна правна помош, како и прописите кои што моментално се користат при давање на бесплатна правна помош. Пристап до правда во Македонија е проект кој ќе се спроведува 18 месеци до средината на месец јуни 2017 година и е финансиран од страна на Европската унија преку инструментот за демократија и човекови права.